triple, ama neko je vo 4, neko je vo triple. Никој, ни едно ни другото. Кафе. Твитер. Се и ништо. Оти сум продал во ВЦ. Ич не е строга. Ич. Емоуджи кој ќе тепам крафите, тоа е емоуджи вака бам. Кармин, пари и коли играчки. Боби битбокс. Матори, фура и са алигатори, тани ми зеба. Банкар, си е банкар. Лайна. На никоја песна не кршам чаша. Само кога те гледам тебе кршам чаша одгол. На филм од никој. Кравите од насело. Ја ден го избегнувам, лајн избегнувам. Грода штани. Би направила крави. Не.